2500 хектари од најплодните површини кај Кочанско се под ризик да останат необработени поради неисчистен канал за наводнување. Испунен е со земја, те више не е чистен. И на неколку места има и одронен бетон е паднан. Катастрофа е. Рачунам негде 40% дека е неспособен за вода. Од поплавите, од дождовите, од таквата нанесено песок и мора да се фане да се прочисти. Дали машински, дали на рака, да се оспособи. Чистењето на каналот е обврска на водостопанство Брегалница. И доколку предпријатието не си ја заврши работата, во летната сезона вода за посевите сигурно ќе нема. Ако не се чистите, каналот ќе остане на цедило. Никој ништо не се скира за народ. Ке се продолжи водата да понивите и по полето да спаѓа надолу, ке се нанесе штета. Па не може да се оре, не може да се сее, не може да се работи. И патиштата ке се однесе, и нивите ке се однесат, и така натаму. Значи, голема штета ке биде. Бидејќи земјоделците досега биле горени, предлагаат и решенија. Јас предлагам и мислам дека тоа е едина шанса да се неколку багери да се пуштат, барем два, за до 15 април, до 20 април или до 1 мај да бидат ископани и да ги посееме со ориз. Доколку каналот остане како што е, односно Брегалница не си ја заврши работата до 15 април, на магистралните патишта ќе има земјоделско незадоволство. Имаше некоја иницијатива да излеземе на штрајкови, пошто веќе не може народот да чека тука, останува на млеко производство и тоа е намалено, веќе нема од шо обстанок. Од водостопанство Брегалница за проблемот на земјоделците денес не добивме објаснување. Дали и како ситуацијата ќе се решава е неизвестност за стотина земјоделци од Кочанско.